Евровизија. Чудната и прекрасна историја на изборот за песна на Евровизија. Изборот за песна на Евровизија се одржа оваа 2022 година во Торино, откако италијанскиот рок бенд Манескин победи во 2021 година. Сега ќе ви ги претставиме сите победници од 1956 година до 2022 година. 1956 година, Франција, Лиз Асија победи со песната Рефрен. 1957, холандскиот запис Net als Toen од Кори Брокен стигна до победата. 1958, Франција триумфираше со Dors mon amour на Андре Клаво. 1959 година, Холандија повторно победи со шармантната Een beetje на Теди Шолтен. 1960 година, французката Жаклин Бојер со Том Пилиби. 1961 година, Жан-Клод Паскал од Луксембург и Nous les Amoureux. 1962 година, Изабел Обре со Un premier amour. 1963, Данска за првпат со Danser vi од Грете и Јорген Инг. 1964 година, Италија со Non ho l'età од Гиглиола Цинкуети. 1965, Pompe et cirque, pompe et son, Франс Гал, која го претставува Луксембург. 1966, Австрија, Удо Јургенс, Merci chérie. 1967, Британката Сенди Шо со Puppet on a String. 1968, Масиел да ја пее Ла, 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 ла. 1969, Англија со Boom Bang a Bang на Лулу. 1970 година, Ирска ја освои својата прва круна со Дана, All Kinds of Everything. 1971 година, Монако со песната Un banc, un arbre, une rue. 1972 година, Луксембург со моќната балада Après toi. 1973 година, Луксембург, Ен Мари Дейвид со Tu te reconnaîtras. 1974, шведските победници АББА со Ватерло. 1975, Холандија победи со песната Ding Dong во изведба на Теч Ин. 1976 година, Англија, Зачувај ги твоите бакнежи за мене од Brotherhood of Man. 1977 година, Франција, L'Oiseau et l'Enfant од Мари Мариам. 1978 година, Израел со песната Аба Ниби од Исхар Коен и Алфабета. 1979, Израел со Алелуја од Milk и Honey со Гали Атари. 1980, Ирска, Џони Логан, What's Another Year. 1981 година, Англија, Bucks Fizz, Making Your Mind Up. 1982, Германија со Mal mehr, испеано од 17-годишната Никол Холох. 1983, Луксембург, Корин Хермес со песната C'est la vie, est cadeau. 1984, Шведска со песната Диги Ло, Диги Леј во изведба на Херејс. 1985 година, Норвешка со песната La det swinge од Боби Сокс. 1986, Белгија со песната J'aime la vie од 13-годишната Сандра Ким. 1987 година, Ирска, Џони Логан со Hold Me Now. 1988 година, Швајцарија, Селин Дион, Ne partez pas sans moi. 1989, Југославија за првпат победи со Rock Me, на бендот Рива. 1990 година Италија со песната Insieme, 1992 од Тото Кутуњо, 1991 година Шведска со песната Fångad av en stormvind од Карола, 1992 година Ирска со песната Зошто јас од Линда Мартин. 1993 година Ирска со песната In Your Eyes од Ниам Кавана. 1994 Ирска со Rock and Roll Kids на Пол Харингтон и Чарли МакГеттиган. 1995 Норвешка со песната Ноктурн во изведба на Secret Garden. 1996 Ирска со песната The Voice во изведба на Ејмеар Квин. 1997 година Англија со Love Shine a Light од Катерина и Waves. 1998 Израел со песната Дива во изведба на Дана Интернационал. 1999 година Шведска со песната Take Me to Your Heaven, изведена од Шарлот Нилсон. 2000-та година Данска со Fly on the Wings of Love, изведена од браќата Олсен. 2001 година Естонија со песната Everybody во изведба на Танел Падер. 2002 година Латвија со песната I Wanna, изведена од Мари Н. 2003 Турција со песната Every Way That I Can во изведба на Сертаб Еренер. 2004 година Украина со песната Диви танци во изведба на Руслана. 2005 година Грција со песната My Number One во изведба на Хелена Папаризу. 2006 година Финска со хеви метал песната Hard Rock Hallelujah. 2007 година Србија со песната Молитва во изведба на Марија Шерифовиќ. 2008 година Русија со песната Верувај во изведба на Дима Билан. 2009 година Норвешка со песната Fyrtall, изведена и напишана од Александар Рибак. 2010 година Германија со песната Сателит во изведба на Лена Мајер. 2011 година Азербејџан со песната Running Scared, изведена од Ел и Ники. 2012 година Шведска со песната Еуфорија, изведена од Лорин. 2013 година Данска со песната Само солзи, изведена од Емели де Форест. 2014 година Австрија со песната Rise Like a Phoenix, изведена од Кончита Вурст. 2015 Шведска со песната Херој, изведена од Манс Зелмерлоу. 2016 Украина со песната 1944, изведена и напишана од Џамала. 2017 Португалија со песната Amar pelos Dois, изведена од Салвадор Собрал. 2018 година Израел со песната Играчка во изведба на Нета. 2019 година Холандија со песната Аркада, изведена од Данкан Лоренс. 2020 година одложена поради пандемијата со COVID-19. 2021 година Италија со песната Zitti e buoni, изведена од Манескин. 2022 година Украина со песната Стефанија, изведена од оркестарот Калуш.